Μάλι ο τσερεβεναβιών. Μάλιο τσερεβεναβιών εσκουρογούτο φταπόλετα. Ζατφόρια βράτατα. Προβέρεγγι καπάτσιτε να κρύλατα. Τραγνία κοτσνίτσατα ζατρκάλατα. Пилотот ги проверува контролните инструменти во кабината. Капаците на крилата се спремни за полетување. Гориво е наполнето. Ремените за седиштата се безбедни. Волтметарот е спремен. Добро дојдовте на малиот црвен авион. Сите ставете ги ремените за седиштата, ве молам. Почекај, еве доаѓа последниот камион со куфери. Сега ние сме спремни да полетаме. Мотор 1. Врм. Мотор 2. Нагоре, нагоре, нагоре и замина. Зградите изгледаат како играчки од високо. Ајде да се нишаме низ облаците. Денот е многу убав за летање. Сега сме спремни за слетување. Право, држи го воланот исправен. Се приближуваме до пистата. Спуштај ги капаците. Ура! Ние сме на земја. Малиот црвен авион вози наоколу по пистата до резервоарот за гориво. Наполни го малиот црвен авион со гориво. Наскоро ќе бидеме спремни за ново летање. Повелете сите на незаборавен лет во малиот црвен авион. Скокни во кабината. Ти си на седиштето на пилото. Провери ги моторите. Закопчај го ременот од седиштето. И нишај се. И нишај се во најпрекрасната машина во воздухот. За деца кои сакаат да летаат во височините. Благодарам што ја гледавте приказната Малиот црвен авион. Работена според оригиналната приказна The Little Red Plane од Кен Уилсон Макс.